За првомајските празници, мокринските извори на планината Беласица во Струмичко ќе бидат достапни за лицата со инвалидитет. Вака соопшти првиот човек на општина Ново Село, Ѓорѓе Божинов, потенцирајќи дека изградена е пристапна патека до оваа природна реткост, но и литниковци за оваа категорија на граѓани. Со овој проект овозможуваме на лица со телесен инвалидитет веќе да може да пристапат до нашите убавини, да уживаат во нашата природа, во мокринските извори, да пристапат директно до изворот каде доаѓа водата под јаворите, и направени се веќе нови летниковци, исто така покрај патеката е направена и летниковец специјализиран за лицата да може да пристапат со телесен инвалидитет, за да можат и тие да уживаат во сите празнични атмосфери. Според градоначалникот Божинов, со изградбата на пристапната патека, но и дополнителните летниковци и урбана опрема, значително ќе се подобри посетеноста на мокринските извори. Сметам дека ова уредување на мокринските извори е особено важно за граѓаните, затоа што на овој начин пружаме еднакви можности за сите граѓани, покрај на нашата општина и на останатите општини од регионот и сите останати посетители, затоа што до сега овие локалитети беа достапни за еден дел од граѓаните, а сега може да бидат достапни апсолутно за сите. Уредувањето на мокринските извори се реализираше во пакет со Колешинскиот водопад преку Центарот за развој на Југоисточниот плански регион, за што се потрошени околу 4 милиони денари.